Veliki sreken den, dragi naši gledači, ви посакуваме од нашето убаво Пехчево, кој што се наоѓа во источниот дел на нашата Македонија. Продолжуваме со нашите истражувања на традиционалните вкусни рецепти токму од овој крај, од Малешевијата. Денешна наша гостинка е госпоѓата Силвана, членка на Организацијата на жени на Пехчево. Здраво, Силвана, здраво, како си? Здраво. Добра ли си? Добро сум, супер. Кажа дека со голема жар се подготвуваше за вкусот на традицијата, да, така? Секако. Гледа на емисија кај нас често, така да убаво и многу голема добра прилика да се учествува во вашата емисија. Много благодарам многу на организаторот што еве мене ме покани, така да учествувам. Така, и нас ни е големо задоволство затоа што преку овие емисии ние сите, не само од Македонија, вкусот на традицијата ја гледат во Австралија, во Европа, так. Канада, Америка, сите наши што живеат таму. И ни велат, леле, многу ви благодариме, не поврзувате со родниот крај, ни ги кажувате за подзаборавените традиционални рецепти, а токму ова емисија е поле на размена на такви рецепти така, помеѓу нас, нели? А кажи ми, со што се занимаваш ти, што си по професија, што работиш, како ти поминуваш животот тука во Пехчево? Убаво, па јас сум струмичанка, така да може да речам, убаво ми поминува животот тука, да, затоа што... Помало место, момче, сите се знаеме. Да, Гляшо, да. Струмица дојде во Пехчево. Да, да, да. Имало значи, звоздух, нели? Точно. За воздухот или за момчето? За момчето. Така е. А бонус ти е да, воздухот. Да, да, така. Работам во Здравствен дом Пехчево, биохемичар сум во лабораторија. Веќе повеќе од 20 години. Слободното време си, имаме хоби, можам да речам. Одгледуваме пчели. Ау! Да. Имаме природен органски мед, правиме со сертификати. Така, ти ми донесе овај твојот мед, да, нели? Да, да. Ти благодарам многу. Меѓутоа правиме и други производи. Благодарам за овој подарок што ми го донесе. Со здравје да го јадете. Со задоволство ќе го дегустирам. И во чајно и многу колачи се прават од мед. Да, се прават и мед. Некако не ми текнало да речам да направиме некои медни сега моментално, ама па медот ќе го искористиме во не, него овие па, колачи што ги направи, многу подробно, точно. Медот и така ќе ги јадеме. Так, так. Браво, одлично, многу е тешка работата, нели, со пчелите. Па, знаете на работа. Се многу интелигентни. Интелигентни, да, и јас мислев искрено да кажам, викам на сопругот нешто да работиме, нели, мислам онака да се занимаваме со некоја дополнителна работа. Си викам, па тие нема потреба никој ни да ги паси, ништо, меѓутоа не е така. Пчелите си сакаат, си има работа во нив, меѓутоа и многу голема љубов. И едноставно, вистина е тоа што да, како смирува кога си кај пчелите, тоа е нешто неверојатно. Да, тоа нивната работа. Ве препознаваат ли? Па не си ги познаваат газдите единствено животно. Меѓутоа, љубовта е голема, така. Сопругот многу си има голема љубов спрема нив. Покрај дополнителниот доход, таму среќа да има уште многу луѓе кои што произведуваат мед, одгледуваат, нели? Да, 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 се прават повеќе производи. И чуват пчелите. Да, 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 и прополис, поленов прав збираме, правиме соматичен млеч. Млеч. Правиме па и некои сосуви, саке, сосуви, така, да, саке во мед секако, да, па мажот ми има некои специјалитет, тој со поленов прав, па со сечкани лешници го прави некако и му е баран специјалитетот, му викам сега ти ќе го правиш. Како се вика твојот маж? Санде Крамарски, тој е ветеринарен инспектор. Санде, следна емисија Вкусот на традицијата, ти тука ќе дојдеш да. Со полено прав, со лешничиња и секи ни кажеш како треба и што секако, треба. Секако. Но за денешната емисија Вкусот на традицијата, да, што одлучи да ни направиш? Па, јас едноставно, традиционално да ви кажам, пошто јас сум од Струмица, свикрваме и од Брајчино, ние збираме од повеќе региони традиционални. Триаголник да, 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 да. Така. Сеја... Јас овде сум ги научила во Пехчево овие колачи, бураби, прости колачи ги векат. Кај нас се што е просто, што не е просто усмисла, не е со млеко, јајца, да, хопли. Па има. Да, да, да. Така, ги векат да. Прости колачи, бураби. Па ние често ги правиме, јас баре често ги правам, нема некој посебен ден да речем во годината да се прават, затоа што свекор ми често сака со кафенце да има некоја колачка. А дали ти како биде добра сна, ово... ти како да, добра да. Сна одлучи така, за така една свекора, стално да му ги правиш. Браво. Алал да ти, да. Ајде сега за наши веки, да ќе да кажеш што се е потребно. Јас се имам веки за одмерено. Зовје прости гураби. Да, прости гураби да ги да. Речеме, значи 550 грама брашно. 550 грама да. Брашно. 100 грама кокос, 100 грама сечкани ореви, 100 грама
подпржен со сам на тавче, на суво тавче. На суво, да, за да има шмек. Да. 150 грама шекер во прав, маргарин. И 250 грама да. И 200 мл масло за јадење, пециво и ванила. Ајде да видиме сега постапката како се прават. А знаеш што мене, едно ти кажам, толку ме привлекуваат овие прости работи што се вика у кујнава. И јас сакам ко ми се јаде благо да влезам во кујна, так за 5 минути да го направам, вкусно. Така, и трае, тоа е најголем бонус што многу време трае. Многу време, ама дека постана, колку повеќе стое, сестро сладка, не трае ништо кај мене дома. Па ќе направиме па друго да се смени. Да. Тоа се прави, се јаде да. И така. Јас си имам одмерено 550 грама брашно. 550 грама брашно. Си ги ставам сувите состојки. Значи, оревите, оревчињата, кокосот, Сусамов, значи да добие ага. Така една златна боја, многу е повкусен. Така. И овде имам пециво и ванил. Прашак. Да. За пециво една ванила. Да. И прво со вака со лажиќи ги уедначувам ага. Состојките. Добро. Верувај дека се има некој шмек, да. Првпат ја дознавам ова рецепта, не сум знаела. Па се мислев што да направам, гледам. Ама сите да, наши гледачи се... сакаат такви брзи, едноставни, а вкусни работи. Интересно што можеш ево овде да си комбинираш да додаваш суво грозје, можеш коцкички чоколадо да додаваш. Значи исто испаѓат како овие да речеме житариците што ги прават, нели? Аха, така. Е така кога ги измешаш се. И маргаринот треба да биде на собна температура, температура, за да може полесно лесно да се работи. Меси. Да. И маслото. И маслото за јадење. Колку беше маслото? 200 мл. 200 мл. Да, масло за јадење. И тоа сега се меси. Сега тука е работата дека треба да се измиси затоа што маргаринот... Па не е толку многу долго, сега да речеме. Ама, знаеш, тестото е некако... Ке се видат самите гледачи како по-суво некако. И масло е тестото, суво масло не се лепи. И тоа е што со во самите колачи, самиот маргарин, да речеме, кога ќе се испечат, после тие напукуваат, знаеш, не се рамни. Да, како, да. Така, тоа тесто и така напукнуваат сите. Да. И убаво се измесува, се стиска. Сега за почеток така изгледа малку. Чудно, меѓутоа. Добре, дај потоплината на рацете. Да. Ова е, она правото бисквитно тесто. Да. И сега, кога ќе го измешеш убаво маргаринот, тој ќе си влезе на секаде убаво во... И хомогена смеса. Хомогена смеса, да. Откако ќе биде готово тестото, дали расукуваш некоја кора не. Или... Тоа е убавината. Се прават колачиња мали... Само во... си откинуваш откинуваш од тестото како... Ага. Како оревчиња, да речеме, големина на оревчиња, се редат во плех, се печат и готово. И толку. Да. На колку степени треба да биде загреан? Па да ви кажам, да, внимателно треба да се пече, затоа што може да изгори нели многу брзо. Јас се зависи кој какво сега шпорето му. На 180. Па тука некаде околу 160 го печев. Така, колку време? 10 минути? Така, едно 10 минути, 15 во зависност од шпорето. Да. Еве сега убаво кога ќе се измеси вака, си треба постилка за да убаво да се оформи. Да, може да ми ја подадеш ако сакаш. Ајде. Ете така. Многу сте модерни овде касовие. Значи тестото не е некое хомогено да речеме, меѓутоа еве сега овде кога ќе го истуриш, со рацете си фатиш убаво. Дај ми го мене плехчето. Е, вака. Е, сеја ова. Значи, вака. Па, еве, таман да видат гледачите како треба да биде тестото. Значи, еве, вака, тестото. Кој ќе го допреш, некоја средна, некоја мекост. Баш, она, бисквитно тесто. Да. Значи, не е некоја хомогено, не е тоа тесто, да речеме со квас. И сега си ги вадиш топчињата, така? Си имаш плехче со хартија, си кинеш колку сакаш. Јас секогаш вака, да речем како... Сеја оревчиња, да речем, не знам, големина. Сеја секој индивидуално, некој сака по-голем, така? Некој по-мали. Значи не е битно како ќе ја остриш, затоа што
самите Повели. Колачи. Е така, потоа тие се спуштаат надолу и напукуваат, значи не е... Аха. Сега да речеме, много мора да биде кружно, баш точно кружно. Е така. А ревната е веќе вклучена, така ти ја вклучи ревната, да, нели? Да, да, треба да биде, затоа што не се чека да стасува. Да. Значи, прави печи, јади, прави печи, јади. И само има една штос. Мириса, да. А, значи, кога ќе се испечат, тие се толку кревки, ако го фатиш додека е топло, ќе се распадне. Да. Да. Тоа мора да не мисли некој, ако после сака да го направи аха рецептот, дека не му се успешни. Значи ќе мора да почека да се подолади колачето. Ама излегува кислована. Да, да, да. Многу излегува. Епа затоа се права, за да излезе два пати да има повеќе да јас. Значи да препорачуваш да се јадат откако ќе истинат, ќе одстојат. Да, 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 да одстојат се јадат, да се изладат малку затоа што ќе се распаднат. Добре. Леле, Силванче, како убаво па ги нареди, па со мече, баш како што ти кажав, така, нели? Така, да. Бива ли ти производител на мед да не можеме да си брцнеме така, во медот? Да. Како ви кад правиш мед, мораш си лижне да, да, прстето, секако... нели? Како убаво изгледат, значи заедно во друштво со Весна од Здравниот дом. Емилија колешката да твоја, браво, сите, да, значи на куп заедно. Си имаме и сладко од модри сливи. Да. Значи, можете и само така да ги јадете, можете во комбинација со некој сладка. Ајде, Весна, прво од тебе. Ајде ти да пробаш. Силванче, благодарам. Ти нешто многу во пауза ми изнаспомна свекрва, ти одустане ја извади. Па си имам најдобра свекрва. Леле, сите овде што ги прашав, сите имаат најдобри свекрви. Што свекрви беа опечево? Може оти сме оддалеко, да. Да. Ние оддалеко мора да се гледаме. Стварно? Таа нема никој овде и јас немам, ние мора да сме заедно, така. Од брајчино специалитети научили? Па научив. Зелници и брајчински, да, прави таа ста. Следна емисија, ќе направам еден брајч. Можеш по-добро свекрвати, а? Па не баш секога што ставаме дека постарите повеќе знаат од нас. Така, така, така. Ајде сега да си пробаме. Си ставам и малку од медот. Не, вака, јас ќе си го земам. Да, ето, ова ќе си го земам. Леле, па и медот, што е, боже, боже, боже. Да. Значи, ова се тие прости гураби. Весна, шо ви кажа, убави ли се? Супер, супер. Леле, леле, како воздушести се, се топат. Да, да, затоа и кога се печат не треба, нели, да се пат. Стај го в уста и се топи, леле, колку е вкусно, колку е убаво. Да, баш ми е мила кој се... Значи, јас верувам дека на нашите гледачи многу ќе ми се бендиса. Овој рецепт има вака често, затоа што многу брзо се прават. А посебни да подпечени од сусам, каков, значи, убаво. Тоа е, може би тоа е единствената тајна што се вика на вкусот, на мирисот. Да ти кажам, одам дома сега и ги правам. Баш ми е мило. Ептен ми се бендиса. Секогаш со кафенце. Приятелки мои, со кафенци, со чај, нели, со и со лав муабе, со вакво да друштво. На здравје, драги мои. Се гледаме во следната емисија Вкусот на традицијата. Довидување. Довидување.